Издавачката куќа Бата Прес ја објави книгата «Битка за Македонија. Турската историографија за Балканските војни 1912-1913» со посебен осврт за Македонија од авторот Исмет Кочан. Книгата нуди поинакви досега недостапни информации. Еден од рецензентите ќе запише: «Со оглед на фактот дека е базирана на турската историографија и богата архивска документација од губитничката страна, книгата нуди интересни констатации, оценки и анализи кои значително се разликуваат од официјалните балкански победнички историографии». Но кој беше мотивот за да настане една ваква книга, говореше самиот автор. Тоа тема многу не се занимаваше ни македонската историографија. Темата беше табу. За долго време, се до распаѓањето на Југославија, а потоа стана навика. Ова за мене веќе беше доволна причина да се обидам да проникнам во суштината на овој проблем за кој толку долго се молчи. Прочитав тоа што ми беше достапно од македонската историографија и она што го пишува соседните историографиите од соседните земји и многу нешто од другата странска литература и дојдов пак на исто, дека не сум многу повеќе информиран отколку што бев пред тоа. Се нудеа две диаметрално спротивставени вистини, наспроти фактот што го налага логиката, дека вистината може да биде само една. Еден од промоторите на книгата, професор доктор Ванчо Горгиев, посочи дека според авторот Кочан, турската и македонската историографија се единствени во оценката за завојувачкиот карактер на балканските војни во однос на Македонија. Покрај тоа, трудот содржи скапоцени податоци за учеството и улогата на македонските доброволци во балканските војни. Исмет Кочан посебно го третира прашањето за учеството на македонците во првата балканска војна во составот на редовите на сојузничките војски. Врз основа на оперативни документи, наредби и извештаи од штабовите на османската армија и команди на одделни единици, авторот дава обсешен преглед за учеството на македонските доброволци во бугарската армија и нивното учество во воените действија на Тракискиот и Галиполскиот фронт. При тоа го потенцира придонесот на македонските доброволци за конечниот исход на секоја битка. Рецензентот професор доктор Далибор Јовановски пак истакнува дека Исмет Кочан со лесен и јасен јазик ги пренесува мислењата и погледите на турските историчари за балканските војни. Интересна е констатацијата на Кочан околу потребата на името Македонија. Имено тој го цитира професорот Кемал Бедели од катедрата по историја на Истанбулскиот универзитет, кој тврди, односно кој има став дека Османската управа не го користела поемот Македонија, бидејќи сметала дека е странска одредница, која почнала да влегува во потребата по Берлинскиот конгрес. Околу овој заклучок на Бедели може да се дебатира. Исто така многу е интересен и оној дел од книгата кој што се однесува на тоа како гледа турската историографија на појавата на македонското прашање. И тука нема некои големи разлики помеѓу нашите ставовите на другите балкански историографии. Меѓутоа, авторот успеал на еден многу луциден начин да извлече една изјава на Милован Милованович, кој што ја забележали турските историчари, дека Србија нема живот без Македонија. За жал, тоа го гледам и денес, сите не можат без Македонија, само ние би требало да можеме без неа. Третата глава, која на некој начин е вовед во најглавниот дел, го носи насловот «Борба за македонското наследство». Нормално оваа борба започнала на црковен план, а продолжила со формирањето на разни организации, од кои некои се бореле за автономија, а други за припојување на Македонија или делови од неа кон соседните држави. Битката за Македонија не открива нешто што досега беше непознато за македонските историчари и читатели на историската литература.